Францускиот амбасадор не сака да прогнозира кога Македонија ќе добие датум за преговори со ЕУ. Вели дека тоа ќе биде заедничка одлука на државите членки, а што се однесува до Франција, стратегијата за Западен Балкан, што неодамна ја презентираше председателот Макрон, треба да им помогне на нашите институции да се подготват за предпристапните преговори кога ќе дојде денот Д. Не знам кој може да биде тој датум, не го знам и затоа не можам да ви кажам. За датумот ќе одлучи нашата влада, меѓутоа заедно со сите други влади од земјите во Европската Унија. Земјата направи напредок, сега треба да се оцени дали тоа е доволно, но и да се види во каква состојба е ЕУ, незиниот капацитет да може да приклучи нови членови. Но бидејќи не станува збор за приклучување веднаш, треба да се види и незиниот капацитет, барем да може да ги отвори преговорите. Можеме да зборуваме за тоа дали ќе се работи за унапредување според старост или според заслуги, но најверојатно одлуката што ќе ја донесат земјите членки ќе биде комбинација од двете. Дел од тие подготовки, според Тимоније и четвртата работилница што неделава ќе се одржи во Секретаријатот за европски прашања, како и средбата со владини представници идната недела во Париз. Нагласи дека е важно да се продолжи со регионалното помирување, но и да се продлабочат реформите во областа на владењето на правото, каде треба да се работи многу. Продеканот на Факултетот за безбедност смета дека е политички неодговорно да се лицитира со датумот за преговори, дали ќе биде во јуни, јули или октомври, затоа што тоа не зависи од нашата држава, туку од натрешните сили во ЕУ. Предупреди и на опасностите од недобивањето на датум за преговори годинава. И не сме Европската Унија да го заборави овој дел од Западниот Балкан, бидејќи и покрај тоа што ќе станеме членка на НАТО до крајот на годината, се остава простор за субверзивни дејства на Русија, но и влијание на кинеската економија и ефтините пари, што ќе направи значаен дисбаланс во процесот на стабилизација и демократизација на земјите од Западниот Балкан. Тој ја повика опозицијата да лобира во ЕУ, особено во десните политички партии во Европскиот парламент, со оглед на доминацијата што тие имаат таму, како и во носењето на одлуките. And the vote is closed.